Добро вечер на сите. Ви благодариме за огромното присуство. Ние Јавен простор и Центарот за култура Марко Цепенков се потрудивме оваа година Струшките вечери на поезијата да ги донесеме во Прилеп во рамките на циклусот Поезија на пат. И ова е прв пат градот на трешноста, односно град кој што не е во близина на Охрид и на Струга, да биде дел од оваа манифестација. И искрено се надеваме дека ова ќе прерасне во една традиција и дека дел од поетите учесници на Струшките вечери на поезијата редовно ќе бидат присутни во Прилеп. Ова ќе биде една прекрасна вечер на неколку светски јазици. Се надевам дека ќе уживате. Освен тоа што ќе ги представиме нашите гости вечерова, ќе ви го представиме и победникот, односно добитникот на Златен венец на Струшките вечери на поезијата 2018 година. Ќе прочитаме една негова поема. Тоа е огромно, капитално дело. Прв пат Струшките вечери на поезијата издаваат толку обширна антологија на победникот, односно има околу 800 страни, е на полски, македонски и англиски јазик. Дел од поезијата на победникот е сместена во списанието Стремеж, за кое што веројатно многумина од нас заборавиле дека потекнува од градот Прилеп, дека е издавано во градот Прилеп и воопшто не е замрено. Списанието може да го купите во Центарот за култура Марко Цепенков секој работен дел. Цената е 100 денари. Пред да ја отвориме официјалната вечер и да ги представиме нашите поети, ќе прочитаме една поема од победникот на Струшките вечери на поезијата, полскиот поет Адам Загаевски. Автопортрет. Między komputerem, ołówkiem i maszyną do pisania schodzi mi pół dnia. Kiedy zrobi się z tego pół wieku? Mieszkam w obcych miastach i niekiedy rozmawiam z obcymi ludźmi o rzeczach, które są mi obce. Dużo słucham muzyki, Bacha, Machlera, Chopina, Szostakowicza. W muzyce znajduję spokój, siłę, słabość i ból. 3 żywioły, 4 nie ma imienia. Czytam poetów, żywych i umarłych. Uczę się od nich wytrwałości, wiary i dumy. Próbuję zrozumieć wielkich filozofów. Najczęściej udaje mi się uchwycić tylko szczepty ich drogocennych myśli. Lubię schodzić na długie spacery paryskimi ulicami i patrzeć na moich bliźnich ożywionych zazdrością, pożądaniem lub gniewem. Obserwować srebrną monetę, którą przechodzi z dłoni do dłoni i powoli traci swój okrągły kształt. Zaciera się profil cesarza. Tuż obok rosną drzewa, nie wyrażające nic, jeśli nie liczyć zielonej, obojętnej doskonałości. Po polach kroczą czarne ptaki, które wciąż na ciąż czekają, cierpliwie jak hiszpańskie wdowy. Nie jestem już młody, ale wciąż są starsi ode mnie. Lubię głęboki sen, który mnie nie ma, i szybką jazdę rowerem wiejską szosą, gdy to pole i domy rozpływają się jak kulumusy na pogodnym niebie. Czasem przemawiają do mnie obrazy w muzeach i nagle znika ironia. Uwielbiam przyglądać się twarzy mojej żony. Co tydzień w niedzielę telefonuję do ojca. Co 2 tygodnie spotykam się z przyjaciółmi. W ten sposób dochowujemy sobie wierności. Mój kraj wyzwolił się z jednego zła. Chciałbym, żeby za tym poszło jeszcze jedno wyzwolenie. Czy mogę być w tym przydatny? Nie wiem. Nie jestem wprawdzie dziecka morza, jak napisał o sobie Antonio Machado, ale dzieckiem powietrza, mięty i wiolonczeli. I nie wszystkie drogi wysokiego świata krzyżują się ze ścieżkami życia, które na razie należą do mnie.
Поемата на македонски јазик ќе прочита Билјана Волчевска. Меѓу компјутерот, моливот и машината за пишување ми поминува половина ден. Некогаш ќе се стори од тоа половина век. Живеам во туги градови и понекогаш разговарам со тугинци за работи кои ми се туги. Слушам многу музика, Бах, Малер, Шопен, Шостакович. Во музиката наоѓам 3 стихии: сила, слабост и болка. Четвртата нема име. Читам поети, живи и умрени, учам од нив истрајност, верба и гордост. Се обидувам да ги разберам големите филозофи. Најчесто ми успева да дофатам само ронка од нивните драгоцени мисли. Милувам да одам на долги прошетки по париските улици и да ги гледам моите блиски, разбудени од завист, похота или гнев. Да ја наблюдувам сребрената монета која преминува од една во друга дланка и полека ја губи својата тркалезна форма. Се истрива профилот на царот. Веднаш крај мене растат дрвја кои не изразуваат ништо, освен зелена, совршена рамнодушност. По полињата чекорат црни птици кои постојано нешто чекаат, трпеливи како шпански вдовици. Не сум веќе млад, но сепак има постари од мене. Сакам длабок сон кога ме нема и брзо возење со велосипед по селско уличе, кога тополите и куќите се топат како комулуси на мирното небо. Понекогаш ми проговоруваат сликите во музеите и наеднаш исчезнува иронијата. Обожавам да се загледувам во лицето на жена ми. Еднаш неделно, во недела, му телефонирам на татко ми. На секои 2 недели се среќавам со пријателите. На тој начин си ја чуваме верност. Мојата земја се ослободи од едно зло. Би сакал тоа да повлече уште едно ослободување. Можам ли да помогнам за тоа? Не знам. Навистина не сум дете на морето како што напишал за себе си Антонио Мачадо, туку дете на воздухот, нането и виолончелото. И не сите патишта на возвишениот свет се вкрстуваат со пачињата на животот, кој засега ми припаѓа мене. Ќе се обидам да зборувам малце по-македонски, а потоа ќе читам моите песни на български. Многу ми е мило да сум учесник во Струшките вечери. Тоа е еден од најголемите светски фестивали на поезијата. И исто така да биде во Прилеп. Моите песни на македонски се препети од Славе Георги Димовски. И да, сега ще читам малко на български, да. Тор за райската градина. Изкуството може да направи от лайна цветя, като природата. Една хубава песен, един як бус, нещо като бейби, бейби, адски ми е кофти, мисля, че умирам, може да те направи щастлива. Трябва ни повече музика и повече живот сред природата. Нека нещастието ни да бъде тор за райската градина. Читам още, да. Любов на площада. Като млад сънувах как вървя по улицата и осъзнавам, че съм гол от кръста надолу. Минувачи ме разстрелват с поглед и умирам от срам. Или се сещам, че съм закъснял за училище цял ден, цяла година, много години. И няма да мога да завърша. Или ме подгонва злото на площада, а краката ми омекват, оплитат се, като езика ми предават ме. Случваше ми се и хубавия сън. Аз съм гол на площада, но махвам с ръка и ми пада камъка от сърцето, загребвам въздуха с ръце и плувам, бруст, забавено, забавно, се издигам над минувачи и лехи с цветя, обичам ги, лета през майския вятър, гол и свободен, като чайка или буревестник,
Гол и свободен, като душата след смъртта. Може би още една рече, което се римува и е важно да се чуе как звучи. В бурите на вечната раздяла. В урагана, в тъмното стърнище, светлия синчец, око на нищо, с уязвимост мълни смущава. Съскът на жежените чинари, пада гръм и камъните пари, уязвим синчецът наблюдава, той самият синевата става. Синевата, крехко, кратко цвете, от магнитни бури просветлено, диша в мрака, синьо над зелено, трепка и цъфти и прецъфтява, катаклизми звездни съзърцава, в ужаса на тъмната вселена, кой довя и посади небето. Кой обича всичко краткотрайно, слънчев лъч, зачатието тайно и историята на земята. Малък ще е той, като сълзата, от окото ти за миг изгрява, в бурите на вечната раздяла. Мигащ фар в морето на смъртта. Ѓубре за рајската градина. Уметноста од ѓубрето може да создаде цвејкиња, како природата. Една убава песна, еден силен блуз, нешто како бейби, бейби, беколно ми се гади, мислам ке умрам. Тоа може би ке те направи среќна. Ни треба повеќе музика и повеќе живот среде природата. Несреќата нека ни биде ѓубре за рајската гадина. Љубов на плоштадот. Како мал сонувам, чекорам по улиците и гледам од половина надолу сум гол. Минувачите ме стрелаат со поглед и умирам од срам. Или помнам, сум задоцнил на училиште ден, година, многу години и неке го завршам. Или на плоштадот ме гони злото, нозете ми смекнуваат, се плазат како мојот јазик, ме предаваат. Понекогаш убаво сонувам. Гол сум на плоштадот со раката мафтам и камен ми паѓа од срцето. Заграбувам воздух со рацете и пливам градно, забавено, забавено се извишувам. Над минувачите и цветните леи ги сакам. Во мајскиот ветер летам, гол и слободен, како галеб или буревесник. Гол и слободен, како душата по смртта. Во бурите на вечната разделба. Во ураганот, во темното стрниште, светка синчец, око на ништото, кој молните возбудено ги смирува. Съскаат на мовнатите чинари, удира гром и камењето се вжештува. Возбуден го наблюдувам синчецот, а самиот тој станува си невина. Синкавата кревкост, ситното цвеќе од магнетните бури е просветлено, дише во мракот. Сино над зелено, трепка и цути и прецутува, преблеснуваат звездените катаклизми. Во ужасот на темната светлина, кој доаѓа и го запоседнува небото? Кој ја сака таа краткотрајност? Сончевиот зрак, зачнувањето тајно и историјата на земјата. Малке е тој, како солзата, од твоето око за миг изгрева, од бурите на вечната разделба, трепка, фарот во морето на смртта. Милано. Мустафа, голта пламен со камено лице. Под сината сенка на пламената голтка, катедралата го скрива залезот. На плоштадот толпата му аплаудира на Мустафа. Среде катедралата съска зелената змиска реклама. Ноќта со звездите и ветерот атакува на залезот. Месечината е црвена и бавна. Улиците веќе се темни. Мустафа е италијанец. The poem is called Răcoarea pietrișului la trecerea ta. Primul cântec de leagăn pentru generația mea.
să-ți cumpăr o inimă de plastic, un bypass argintiu și curat, un aparat röntgen în miniatură, un aparat de iradiat cu cobalt în miniatură, un bisturiu neînceput. Plângi, plângi, sub temelia casei ascund pentru tine grămezi de pastile de lemn, un delfin, o coadă de elefant, 3 potârnic și o gâscă de diamant. Plângi, plângi, că am să-ți dau o mică mască de gaze, un cocktail molotov, o piele ninsă de tigru peticită cu zibelină, un deget tăiat, o mitralieră, un fruct unsuros, o pijama purtată, o ceapă, un picior de maimuță, o lapă de rinocer, un sutin mic pictat în cercel, o primă nenorocire. Exact. Plângi, plângi. O să mă împrumut peste tot și o să-ți cumpăr o meșă frumoasă din păr de cămilă, un rinichi, un ficat, 3 doctori care să te opereze de polipi la colon. Plângi, plângi, te vei îmbolnăvi de cancer, vei mânca cianură, vei bea cianură, vei respira cianură, vei vomita cianură. Voi cumpăra bilete la teatru, la rodeo, la balet. Vom merge la operă și la cinema. Vei crăpa, inima ta va crăpa. Plângi, plângi. 1.000.000 de sicrie încap în exact 162 de pagini de carte. 1.000.000 de morți încap în exact mintea mea. Îi voi cumpăra, o voi cumpăra pentru tine. Plângi, plângi. O să-ți cumpăr un președinte, un parlament, o școală, asfalt pe care să calci. O să-ți cumpăr șosete cu care să calci pe asfalt, cu care să te duci la doctor, în care să-ți miroasă picioarele. O să-ți cumpăr o pajiște numai a ta, în care să crești avioane sălbatice, să îmblânzești moartea. Plângi, plângi. O să-ți cumpăr moartea, ca să te urci pe ea, să o călărești pe ea, să o numești pe ea, să îi spui Mirabela. Thank you. Стиховите свежина на чакалта при Твоето минување и Боже, време е, векот е предолг, ќе ги прочита Игор Трпчевски. Првата приспивна песна за мојата генерација. Плачи, плачи, оти ќе ти купам пластично срце, сребреникав и чист байпас, миниатурен рентген апарат за зрачење со кобалт, скалпел. Плачи, плачи, под темелот на куќата за тебе кријам купишта дрвени апчиња, делфин, опашка од слон, 3 ребици и диамантска гуска. Плачи, плачи, оти ќе ти дадам мала маска од бубачки, 1 молотов коктел, оснежена тигрова кожа закрпена со самур, пресечен прст, митралест, мрсна овошка, износена пижама, главица кромит, мајмунска нога, шепа од носорог, мало ракче насликано на обетка, баш несреќа. Токму така. Плачи, плачи, насекаде ќе се зајмам и ќе ти купам убаво перче од камилски влакна, бубрек, джигер, 3 доктори кои ќе те оперираат од полипи на подколеницата. Плачи, плачи, оти ќе се разболеш од рак, ќе јадеш цијанид, ќе пиеш цијанид, ќе дишеш цијанид, ќе повраќаш цијанид, ќе купуваш билети за театар, за родео, за балет, ќе одиме на опера, на кино, ќе пукнеш, твоето срце ќе пукне. Плачи, плачи. 1.000.000 сандаци може да се соберат токму во 162 страници од книга. 1.000.000 мртовци ги собира во мојот ум. Ќе ги купам, ќе ја купам за тебе.
Плачи, плачи, ќе ти купам еден председател, еден парламент, едно училиште, асфалт по кој ќе газиш, ќе ти купам патишта на кои ќе газиш на асфалт, на кои ќе одиш на лекар, на кои ќе ти мирисаат нозете, ќе ти купам ливада, само за тебе, на која ќе одгледуваш диви авиони, ќе ја кротиш смртта, плачи, плачи, ќе ти ја купам смртта за да се искачиш на неа, да патуваш со неа, да ја именуваш, да ја наречеш Мирабела. Овој е Супермен. Ова е зборот уживање, целосен, вертикален. Ово е историја, ова е меморија, овој е фалшивиот и фалшива примена. Ова сме ние, ова сте вие, другите. Ова се тие кои убиваат. Ова е Франција. Она му е Медитеранско море, она му е Англија, Германија, САД и Русија, Кина и Северна Кореја. Сите овие се врзани, се идентификувани, меѓу себе поврзани, зборуваме за гнев. Гнев. Погледај внимателно и за секој од нив ќе ја видиш смртта. Ова е сварено јајце, ракавица, килибар, мртов јазик, учебник по хемија, тетива, клучна коска, печатот, слободниот печат, окупираниот печат, пресата за месо, пресата за грозјето, пресата. Гледај внимателно и ќе ја видиш смртта. Ова се гробишта. Ова се тие кои ги оплакуваат гробиштата. Стој! Стој! Не мрдај! Ставив рака на твоето раме. Гледај внимателно. Watch carefully. It is my first time. Јас сум прв пат на Струшките вечери на поезијата, иако знам за оваа манифестација, ова е веќе 57-ми пат кај што се одржува. Ми е чест и задоволство да бидам присутен, најмногу заради тоа што ќе ги слушнам другите поети од целиот свет. Јас ќе се представам тука со еден мал дел од мојата поезија, од мојата книга што се нарекува Полето. Поезијата доаѓа од секогаш, од секаде, од слушање, читање, зборување, од живење, впрочем. Јас не би сакал многу да говорам за мојата поезија, би оставил поезијата да говори за зошто јас ја пишувам и што е мојата инспирација позади неја. За пръв път съм на Струшките вечери на поезията и това е голяма радост и чест за мен, защото това е един световен фестивал, един от най-големите в света. Не съм за пръв път в Македония, но съм за първи път в Струга и съм много щастлив. И това е един чудесен фестивал, международен на поезията. Съм щастлив и съм в една чудесна компания от много добри поети от различни страни. И когато за Адам Загаевски, новия лауреат, се съдеше дървото, когато човек види в парка всичките имена на големи световни поети, които са получили Златния венец, това е много чест за мен да съм на този фестивал. Јас сум Хусейн Хабаш, доаѓам од Курдистан, живеам во Бон, Германија. Прв пат сум тука. Навистина сум задоволен од публиката и се што се случува и веќе гледам дека ова ќе биде прекрасна вечер. Струшките вечери на поезијата знам многу одамна, сметам дека тоа е огромен фестивал со многу големо значење и сум пресреќен дека сум дел од оваа манифестација, од овој фестивал. Сметам дека ова е една најважните настани, најважните поетски читања во Европа. Исто така ми е чест да сум тука.
и мислам дека се многу луѓе тука што сакам да ги слушам, да ги видам. Запознат сум со македонската поезија, зашто читам и сум во тек. Никола Маџиров, еден од вашите поети, е мој добар пријател кој што ме покани тука. Значи го запознав во Романија и ме покани на овој фестивал и така да знам нешто за вашата поезија. Ги читам современите македонски поети. Ми причинува голема чест и задоволство што еве Прилеп, град Прилеп и Центарот за култура Марко Цепенков се дел од најголемата поетска манифестација Струшки вечери на поезијата и тоа преку програмската содржина поезија на пат. Им благодарам на поетите што се вечерва овде и ја презентираат нивната поезија и исто така му благодарам на претседателот на Советот на Струшките вечери за неговата поддршка Мите Стевковски. Ова е прв пат некој град обнатрешноста, односно град што не е близко до Струга, да биде дел од поезијата на пат на Струшки вечери на поезијата. И многу се радувам дека годинава успеавме да ги донесеме Струшките вечери во Прилеп со фантастичен избор на поети и се надевам дека ова ќе прерасне во една традиција, дека Прилеп ќе остане дел од Струшки вечери на поезијата. Ова е заслуга на јавен простор Прилеп, Домот за култура Марко Цепенков и општината, која што ја разбира важноста на разноликоста на културните настани и почнува за среќа регуларно да не поддржува. Денеска, освен што ќе презентираме четворица поети кои што се дел од Струшките вечери на поезијата, ќе ја презентираме и монографијата на победникот, на добитникот на Златен венец, Адам Загаевски, како и ќе го представиме списанието Стремеш, за кој што веројатно многумина од нас заборавиле дека е едно од најважните списанија за литература во земјата и потекнува и се создава токму во Прилеп. И делумно е посветено на Струшките вечери на поезијата. Денеска и за него ќе проговориме. И како што досега многу пати сум потенцирал, поезијата и уметноста е важен дел од нашето секојдневие и сметам дека естетиката, доколку стане дел од нашето секојдневие, животот станува поедноставен, поубав, порелаксиран. И мислам дека со сите случувања ова лето докажавме дека луѓето можат да зборуваат 3 дена за некој убав настан, а не за политика или за тековни случувања во државата.